за да се избриши една хипотека, пред се треба да има согласност од банката каде што било заснована таа хипотека, согласноста од банката со сите други потребни документи се поднесува преку професионалните корисници кои што ги напоменав пред малку или директно во на шалтерите на Агенцијата за катастар на недвижности се поднесува барање и потоа за краток период се брише хипотеката.